Како се подготвувате? Многу фино, како секоја година, да, па сега изгледа супер, име нешто ме, овај, преземавме јајца и така, се свариме. Редот како е, нели, друго нешто треба. Што ќе има на трпезата? Како и стално. Јагненце, таква работа и така. Пијалок, тоа. Кои се ете? Која традиција ја чествувате во? Па, православна, чист Македонец. Значи, тоа не е голем ден е тоа. Ќе славите Велигден? Очу. Очу. Како? Што ќе има на масата? Па има све, постно, пасулje, сарма, све, пита на јабука и тако. Те како се подготвува? Ево јајца да не се продадну. Не сме да купили. Још сега идем да купим месо, свашта. Што ќе има на трпезата? Па шта знам, јагнешко. Толико. И друго, неко колач ќе направиме. Подготвувате ли за Велигден? Обавезно. Како? Па, ово, јајца купивме, после да ги фарбаме. Месо се зеде за ручек, за во недела и толку. Што ќе има на трпезата? Вашата домаќинка што ќе подготви? Моја домаќинка, немам ја домаќинка, не е жива, али ќе има месо печено, нормално во рерна, крменадли и свински ребра, зелена салата, компирчиња, пивце, за деца сок и толку. Значи, богата трпеза оваа година. Е, па мора се, еднаш у години. Како се подготвувате за Велигден? Слушнав, јајца сте земале? Па да, јајца земавме, нешто кашкавали, чајни, такви работи. Во Тинекс секогаш има да се купи за сите. Пазарот уште горе-долу така е, јајцата не се поскапени, па и не треба да се поскапуваат. Мефце си зедовме со време, ко ни беше поевтинко, главче, џигерче и така. Што ќе има на трпезата? Подготвувате нешто посебно, некој ваш рецепт? Па да ви кажам право, јас подготвувам многу, затоа што сум била и во вешти жени и едно друго, и баш имам убава трпеза. За Велигден како се подготвувате? Ете, гледам и двајцата. Еве, си имаме јајца за фарбање. Спремаме. Тоа е. Што ќе има на трпезата? Тоа се знае. Тоа е традиција. Ајде, покажи. Ти, ајде. На трпеза се знае јагнешко месо за Велигден. Со сите оние работи, традиции го чекаме. Почнувајќи од четврток, тоа, кога се зафарбуваат јајцата, после тоа се оди во црква, во сабота навечер и после 12 часот се мрси. Иначе оваа недела ја постиме со строг пост, без зејтин. Како се спремате, ете, вие за Велигден, како домаќинка? Како да се спремаш? Најнормално, со сите обичаи, тоа е. Што ќе има на трпеза? Ќе има од се по нешто. Ќе има и јагнешко, ќе има и овакво сармички од штавел, ќе има јајца, салата, да, мимоза, тоа ќе има. Друго не знам. Некоја посебна традиција? Како мислите? Посебен рецепт што го правите, некој ваш специјалитет? Порано сум правела, додека сопругот беше жив, тие дроб сарми, таква работа, сега не. И оваа година, пошто сама сум, ќе одам кај децата на ручек таму, на јагнешко печење и така. Е, тоа е.